Изморени од црно-бели од партиски свет, група составена од припадници на бизнис секторот, професори и видни луѓе од пробиштип, решија на овие локални избори да настапат со своја независна листа. Идејата им била во преден план да биде квалитетот, а не партиската книшка. Идејата значи дојде од тоа да смениме некои работи во градот, односно да го вратиме достоинството и местото каде што пробиштип е припекал многу години. Листата е пред се составена значи од стручни, професионални, амбициозни луѓе кои што ќе работат пред се за интересите на граѓаните. Односно ќе работат транспарентно и незината работа нема да биде делегирана од политичките партии, односно не треба да имаат партиска книшка за да направат нешто во овој град. Увид во одлуките на општината и ревизија на досегашното трошење на општинските пари се дел од нивната програма. Еден од приоритетите ќе биде подобрување на бизнис климата како начин за нови вработувања и запирање на исилувањето. Позади нас стојат поголемите фирми во општина Пробиштип. Тоа значи дека ние, бидејќи ние сме дел од вработените во градот Пробиштип, значи ние ги познаваме кои се потребите на нашите вработени, знаеме кои се потешкотиите, знаеме што треба да биде да направиме за да биде подобро. Знаеме какви треба да бидат условите оптимални и да бидат добри за работа на нашите работници, така да знаеме каков е статусот со условите на конфекцијските работници, така да тоа се нашите приоритети кои што нема да дозволиме да сето тоа да биде исполитизирано за следниот ден да не биде остварено. Партиската убојност го уништува образованието и е главната причина младите и квалитетни кадри својот сон да го бараат надвор од Пробиштип, смета професорката Сузана Заровска. Младите луѓе да не им биде единствен документ партиската книшка, туку нивните знаења и квалификации да бидат единствен валиден документ кој што ќе им обезбеди нивно вработување на места каде што тие ќе ги одберат соодветно нивните квалификации. Новија локални избори за гласовите на Пробиштипјани се борат тројца градоначалнички кандидати. Двајца предложени од политички партии и еден независен. На гласачкото ливче, жителите на овој рударски град ќе може да избираат и помеѓу 4 советнички листи, по една од ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ и две независни.